Здраво! Ново издание на Тренди со Ивана. Што ново ви приготвивме, гледаме токму сега. На кафе со струмичката манекенка Радмила Мавровска. За сите љубители на неодоливиот вкус на пицата, но специјалитет од пицерија Пинда. Ексклузивно интервју со бугарската секс бомба Андреа. Останете со нас. Некако со малку поразлични гости во оваа изданија, ќе се одмориме малку од спортистите. Манекенка и фотомодел од Струмица, Радмила Мавровска. Здраво, Радмила, и добро ни дојде во Тренди со Ивана. Здраво, добро ве најдов. Радмила, за почето кажи ни, дали пиеш кафе и колку често пиеш кафе? Многу често пиам кафе, сама се нарекувам кафехоличар. Дали тоа значи дека еден обичен ден ти почнува со кафе шолја? Да, ми почнува и ми завршува со кафе шолја. Значи тоа значи колку кафе не може да испие Радмила за еден ден? Над 6 или 7 сигурно. Тоа не штети за манекенките? Па не. Радмила, кажи ми од кога точно се занимаваш со манекенство и од каде оваа желба? Значи со манекенство се занимавам околу пред една година и повеќе. Желбата ми е од мали години, значи телевизија и си ја пробав среќата. Избереш помеѓу манекенство и фотомоделство, така те најавивме на почетокот барем, што би избрал? Значи се занимавам и со фотомоделство и манекенство, одам на реви, учествувам во сликање за каталози и слично. Тешко е да се избера, но манекенство сепак. Каде има Радмила учествувано на тоа сега, имаш идено на некои избори? Да, ова година бев представник на Македонија на Мис Глоб Интернешнал во Кипар. Имам учествувано на ревиот хуманитарен карактер на Елена Лука и Фешн Викот во Скопје. Стереотипното мислење за манекенките, како се справуваш со озборувањата, гласините? Озборувањата и гласините се игнорираат. Треба да имаш тврст карактер за да го преминеш сето тоа и секако ако сакаш да успееш. Во врска со љубовта, Радмила, според тебе, лично еве ти, што мислиш, колку дали една манекенка може да има цврста врска и дали тоа може би нема да биде пречка, ете, бидејќи имате многу ангажмани и патувања? Тоа е пречка во секоја врска, но сепак зависи до личноста со која сте и до вас самите. Дали тоа значи дека Радмила е заљубена и дека ти имаш многу цврст карактер, тука некако си ми многу убедена? За заљубена дефинитивно не, моментално време за љубов нема, а за цврст карактер секако. Кажи ми, Радмила, каде се гледаш во иднина? Во иднина, надвор од Македонија, со сигурност, бидејќи тука нема успеси. Thank you.
Постојат ли доволно ангажмани за манекенките овде во Македонија и колку лично ти си задоволна од хонорарот овде? Постојат доволно ангажмани, но не се доволно платени. Дефинитивно, хонорарот е на ниско ниво во Македонија. Јас лично не сум задоволна и мислам дека и ни една манекенка овде во Македонија не е задоволна од тоа. Кој се грижи за твојот изглед, што изгледаш така, секојаш убава? Фала, за мојот изглед се грижи мојот личен стилист, Драган Гоце. Поздрав до него. Поздрав до него, ќе ни дојде во емисија сигурно, ќе го покани. Сигурно, би требало. И како за крај, што би им препорачала на гледачите на Тренди со Ивана? Нека уживаат во животот и да не посветуваат многу внимание на непотребни работи. Ова беше Радмила Мавроска, а ние, драги гледачи, продолжуваме со следниот прилог. Овој пат од пицерија Бинда ви нудиме малку поразличен вид на пица. Видете сами за каков вид на пица станува збор. Storia fra le dita.
so con chi sei, se di me gli parli mai, nei miei viaggi per vederti e per sapere come stai. Dimmi adesso dove vivi e io ti raggiungerò, anche fosse in capo al mondo io ci arriverò. Dimmi adesso se di notte qualcun altro ti consola, se hai capito che ti ho amato e che ti amo ancora. Dimmi adesso se di notte nel tuo letto sei da sola, se hai capito che ti ho amato e che ti amo ancora. Dimenticare l'infinito, sai cos'è? L'irraggiungibile fine o meta che rincorrerai per tutta la tua vita. Ma adesso che farai? Adesso io chi so. So solo che non potrà mai finire. Mai, ovunque tu sarai, ovunque io sarò, non smetteremo mai. Se questo è amore, amore infinito. Gli amori veri nascono di sera, tra un sorriso e una parola, come è stato scritto su di noi. Cercheremo il sole a primavera e non resterai mai sola, fallo presto finché puoi. Ora stammi più vicino, dai, che ho più forza dentro me. Sto imparando a camminare, ma voglio farlo soltanto.